Ковид пандемијата навистина не погоди сите доста сериозно, а особено жените од руралните средини. Согласно истражувањето на Рурална коалиција, околу 84% од жените во руралните средини има негативен ефект, особено во поглед на економските приходи кога говориме за ефектите од ковид пандемијата. И токму тука произлезе главната идеја. Шетајќи низ терен и низ селата на нашата држава, самите жени всушност дојдоа со идејата, ако веќе не може да се продава на пазар, ако веќе сме затворени во нашите средини, како може поинаку да направиме да нашите производи стигнат до трпезата на секој еден граѓанин на нашата држава. Донаторскиот кружок на Конект всушност ни даде одлична шанса да може да го изградиме првиот женски виртуелен рурален е-пазар, токму на нашите жени од руралните средини, а и всушност името Наша тезга ја доби токму и од страна на жените. И успеавме да го креираме и да го создадеме првиот ваков пазар. Јас би ве поканила да ја посетите нашатезга.мк. Поздрав до идејата, поздрав до Наша тезга, поздрав до жените кои што се вклучени во ова. Ова е сѐ со цел да се промовира нашата храна, да се промовираат жените од руралната средина, дека и тие работеат нешто покрај тоа што имаат и други животни предизвици, а сепак учествуваат. Јас сум Даниела Мишевска, производител на овоштарство. Се занимаваме со сливи, со градинарски култури. Чисто еколошко, домашен производ, за да можеме ние да се задоволиме и да дадеме една продажба. Од дома да отправиме наши производи, тука е кечапот, томатото, сушениот домат, сливите слатко, џем, мармалад, пченицата е тука, пченката исто ја изработуваме, ја преработуваме. Посетете го нашиот сајт и купете дел од производите. Купете ги нашите производи, за да се уверите со каков квалитет се. Посетете ја нашатезга.мк, првиот онлајн женски пазар на порталот на Рурална коалиција.